Заборавено детство е најновата театарска представа на Театар Дел Арте, која што ќе биде изведена на 28 септември во големата сала на Центар за култура. Значи, станува збор за една бајка, но овој пат малку поразлично од сите други бајки кои што сме ги играле. Значи, станува збор за современа бајка. Многу интересна тематика, затоа што имаме еден лик кој што го толкува Бојан. Ликот се вика Менде, тој е архитект, возрасен и си го заборавил своето детство. Потоа тој мора да се врати назад, самовилата го враќа назад во своето детство, во заборавената негова детска фантазија, каде што повторно, одново, ги учи оние работи што ги заборавил. Значи, сите морални вредности за пријателството, за искреноста, за љубовта и така натаму. Мислам дека ќе им се допадне и ова представа на битолската публика. Тие се наша најредовна публика. И мислам дека ќе уживаат. Ќе пробаме да ги вратиме, Менде да го вратиме назад во своето детство, да ги доживее сите оние работи кои ги заборавил, кои го правеле дете. Нели сепак она што сите го осеќаме детското во нас, тоа не движи во животот, искреноста, љубовта детска и така натаму. И сите и возрастни што ќе гледат нашата представа, затоа што обично јас викам дека нашите представи се да. Од 7 до 77, дури и помали деца, поточно 3 до 77, ќе се вратат и ќе го доживеат пак нивното детство.